Сакам да, зборувам за теми за кои овој пат извештајот на вистина удира во целта. Теми кои Европската Унија, заедно со голем дел од македонската јавност, смета дека се рак рани. Не на нашиот европски пат, туку рак рани на тоа како се живее во Република Македонија, колку слободно и колку напредно. Ке почнам со темата која што веќе стана почеток и крај на сите наши европски дискусии, а тоа е темата медиуми. Не знам што веќе да се каже. Навистина не знам што веќе да се каже. Меѓутоа, пораките кои дојдоа директно од комесарот, пораките кои дојдоа од секој европски представник, покажаа дека главниот проблем во Македонија е недостаток на слобода. Главниот проблем во Македонија е доминацијата на страв. Таа се спомнува највеќе кај медиумите. Меѓутоа е метастаза која го опфати целото наше општество. И на тоа до ден денеска ние немаме одговор. Во делот на медиумите стојат забелешките кои срамежливо се протнуваа и минатите години. Меѓутоа сега се кажани директно и без пардон. Денеска би сакала оваа наша дебата да расчисти некои дилеми. Бидејќи до ден денеска македонската јавност не знае каков извештај испрати македонската влада до комесарот Филе во поглед на владените реклами. Обврска превземена пред повеќе од година и кусур. Одговор за владените реклами нема. Одговор за законот за медиум и неговата судбина се уште нема. Меѓутоа, има полоши оценки, сериозно лоши оценки за медиумите, има загриженост, и тоа кога ќе кажат европјаните длабока загриженост, знаете што значи тоа? Отаде црвено светло. Загриженост за правата и слободата на изразување има, критики за целосно непрофесионалната и партиски диригирана МРТВ, што е сервис кој го плаќа секој граѓанин, има, и тоа на повеќе места. Се разбира, единствено што нема е реакција на ова собрание и реакција на оваа влада. Практично постои договор дека на оваа тема заедно треба сите вие да молчите. И тоа е детектирано во извештајот и затоа Македонија плаќа голема цена. Втората тема на која што сакам да зборувам е темата корупција. Господа и господи пратеници, од парламентарното мнозинство може би на оваа тема и највеќе се забележува колку брзо Македонија тргна по надолен пат. Ако имаше извештај кога владата со гордост ни сообштуваше дека на тема корупција има добар напредок, како на пример во 2009 година. Ако можеше владата да излезе во 2010 и да се пофали со одреден напредок. Ма лесно им беше, тогаш имаше да се апсат некои бивши влади, некои бивши функционери, сега треба се чепне таму каде што боли, кај своите. Ако во 2011 се зборуваше за ограничен напредок, во 2012 за мал, видлив напредок, сега коментарите за корупција да ви е непријатно да ги читате. И токму онаму каде што знаеме дека најмногу ја има, тендерите, јавните набавки, овде ка се колнете секој пат дека законот за јавни набавки сега ќе им застане на пат на корупционерите. Не е така. Во овој извештај се кажува дека корупцијата цвета, во овој извештај се потврдува тезата дека во Македонија имаме нов тип на така наречена анекс корупција и за таа зборува извештајот, и во овој извештај речиси стандардно се кажува дека антикорупционерите се се, само не борци против корупција. И пазете, прв пат се кажува дека случајот за кој што зборуваа пред локалните избори е класичен случај за политичка злоупотреба на антикорупцијската комисија. Да сте на нивно место, да кажете дека треба да се укине. Ама не, тие имаат уште задачи, уште криење на имот кој треба да го спроведат. Третата тема за која што сакам да зборувам, во нормални околности би гласела судство. Ама веќе во Македонија малку се зборува за судство. Веќе формулацијата која што се одомаќини во европските извештаи е терминот селективна правда. Селективна правда. Нема пасус во европскиот извештај посветен на оваа тема на кој не се споменува опасноста од селективна правда. Немаше човек, представник на Европската Унија, кој не спомна загриженост длабока за селективното делење на правда од страна на партизираните судови. С
само во воведните излагања на седницата на Националниот совет за европски интеграции три пати европските представници спомнаа исто селективна правда. Дали сте свесни, господи и господи пратеници, колку е оваа тешка формулација? Ако некој овде спомне статус кво, навистина нема да знаеме дали да се смееме или да плачеме, бидејќи ова е трка кон дното. На оваа тема се зборува за индиректни политички притисоци, за невообичаено брзи пресуди и одлуки кои директно влијаат на кариерите на судиите кои ги донела. Се коментира директно дека изречените притвори не се во согласност со превземените обврски на Македонија во случаите на Кежаровски и Шипович. Пазете, никогаш не било случај европски представници да спомнуваат имиња, да спомнуваат конкретни случаи. И кога тоа ќе го направат, јасно е дека веќе изминало времето за шега. Селективна правда, тоа е пресудата која овој извештај ја изрече за македонското судство. Не е розова и не е статус кво. Следната тема на која што би сакала да зборуваме, темата администрација. И навистина не знам од каде да почнем. И вообичаено добивавме критики. Ама сега добивавме прашања на кои немаме одговор. Кога, например, известувачот за Македонија, инаку навистина поддржувач на оваа држава, не може да се најде мана дури од највредните пратеници на парламентарното мнозинство, кога тој ви вели вака, како да го сватиме фактот дека оваа влада не ќе да каже колку луѓе работат во администрацијата? Како очекувате доверба да се создаде ако таква едноставна работа не е јавно достапна? Молк, колку време помина, господине вице-премиер, од моментот кога повторно таа тема ни се врати на дневен ред, владата молчи. Систематски, постојано, без исклучок, без резерви. Зошто? За да го одржи привидот кој е скршен и за кој веќе комисијата вели вака, партиски конкурси скроени по мерка на кандидатите. 1500 вработени кои примаат плата, а седат дома. Незаконски конкурси за вработување. И така натаму, и така натаму, и така натаму. И истата таа администрација во исто време добива шлаканици заради неможноста да се користат европските средства. Кој до ден денеска од владата понесе одговорност заради тоа што 8 милиони евра им беа одземени на македонските земјоделци, не можеа да ги искористат, затоа што некој си игра партиска администрација. Кој носи одговорност заради тоа што Македонија не успела да искористи повеќе од 25% од парите наменети за нашата држава? Кој носи одговорност? Кој носи одговорност заради тоа што Европската комисија и самата вели дека постои опасност повеќе пари да се изгубат во годините кои следат? Молк, статус кво. И последната тема на која што сакам да зборувам е темата која што се однесува на оваа куќа. И извештајот го кажува она што сите го знаевме. 24 декември беше и е срам за оваа држава. 24 декември остана да биде типичен случај за семејно насилство во оваа држава. Однесувањето на насилникот беше стандардно. Прво, насилникот во ова собрание се трудеше насилството да си го сочува дома зад затворени врати. И затоа медиумите, камерите, новинарите мораше да излезат. Кога и тоа не успеа, насилникот по секоја цена мораше да тврди дека жртвата измислува. Дека тоа што сме го виделе на камери не е точно. Дека новинарите не беа исфрлени, дека камерите не беа тргнати настрана, дека пратениците со обезбедување не беа изшутирани од собранието. И на крај, кога тоа не помина, насилникот го искористи класичниот инструмент. Ја обвини жртвата. Не провоциравте. Си го баравте. Денеска Македонското собрание е жртва на политичкото насилство на ВМРО-ДПМНЕ. И тоа насилство има неколку имиња и презимиња. После тој настан, ова собрание никогаш нема да биде исто. Меѓутоа, проблемот е што цената не се плаќа поединечно, не ја плаќаат виновниците. Цената, за жал, ја плаќа Република Македонија. За жал, овие пет теми кои што ги отворив, не се крајот. Ке има дискусии и навистина има многу теми на кои треба да дискутираме. Меѓутоа, знаете што е актуелниот проблем во Македонија?
што целата македонска јавност помалку и се плаши од европскиот извештај. Не заради тоа што е напишано во него. На тоа веќе навикнавме. На критиките отрпнавме. Проблемот е од тоа што се случува дента од како извештајот ќе биде објавен. Во Македонија, таквиот настан, беше срамната пресуда за Кежаровски. Не баре не беше доволно се тоа напишано за медиумите, за новинарите и за селективната правда. Ако го читате внимателно извештајот, ќе откриете уште еден поразителен и стравичен факт, од кој искрено сум уверена, 90% од луѓето во оваа сала ќе се вцрват. Ако го прочитате извештајот, ќе видите дека Кежаровски доби 4,5 години пресуда затвор, додека починителите на дело наречено трговија со луѓе добиле помалку. Епа, пратеници, размислете се во каква држава трговијата со луѓе е помало зло од пишувањето новинарски текст. Ова статус кво може би е одржливо, но е опасно. Ова статус кво значи дека додека владата ги влече погрешните потези, цената за жал ќе ја плаќа македонскиот граѓанин. Господинот Бесими Фатмир има реплика. Ви благодарам. Господја Шекеринска, факт е дека статус квото е предизвик, така и вие се произнесовте. И ние го велиме ова, и јас лично денес на ова седница го кажав од аспект на препораката која Македонија добива за пети пат, односно пети извештај е со препорака. Односно, содржината на секој документ, секоја година содржи, го опишува, ја опишува карактеристиките на таа година. И овој предизвик кој го се споменува, кој се одвесуваат со оваа мината година. Што се однесува до реформите, во рамката на програмата, што сме ја поднели и тоа што е остварено, во насока на законите, верувам дека и вие ќе се согласите дека бројките не ја говорат општата вистина во насока на имплементацијата на реформите, но секако тие имаат една значајна вистина, нормално ангажманот, посветеността и сите тие што сме ги најавиле, колку беа реално спроведени. Сакам да подлечам зошто го реков ова во рамките на бројките. Една анализа, ако ја направиме, на една статистика на бројките на реформите или на ставот од овој извештај дека дали има вистински напредок или има просечен или мал напредок, знаете дека и вие сте наишле на тие бројки. Македонија е втора во регионот од земјите кандидати по Турција, која е прва. Но не велам дека ова ја опишува целата реалност и сите предизвици. Значи, во рамките на бројките или од оценката колку има напредок. И во однос на поглавијето на јавните набавки, ова поглавје е класифицирано дека имат добар напредок, но поентата во однос на извештајот, и вие нагласивте, во главно се однесува на аспектот на борбата против корупцијата, и тука се бележи дека за легислативата е во голем дел е воспоставено во нашата земја, се бара понатамошна имплементација, тоа што подразбира или трак рекорд на неколку процеси дека се отпочнати, но се бара уште повеќе. Се согласувам, значи, со тоа дека и што го има со извештајот, и на почеток реков дека треба да се концентрираме на нешта кои овој извештај ги нотира како значени за нашата работа војна, како што се однесува со судството, со диалогот со новинарите, и мислам дека има простор Македонија во иднина да ја го подобри својот имиџ во однос на слободата на говорот и во однос на медиумите. Ви благодарам. Има контрареплика, господине Шекерински, разбирам.
Тоа што го кажавте не е неточно. Ама ничов ни еден аргумент зошто Република Македонија не може да си ги исполни своите задачи што сама си ги задала. 40% не сме успеале од тоа што сме го договориле. 40% да е Македонија владата да е фирма, до сега ќе беше банкрот. За жал, Македонија како тргнала со трошењето на оваа влада, ќе биде банкрот, ама на туѓа сметка. Но сакам да ви кажам една бројка која срамежливо никој не ја третира во извештајот. Погледнете во статистиките кој е природниот прираст на Македонија и која е промената во однос на пред 10 години. Ако природниот прираст во 2001 година бил 5, сега е 1,7. И ќе се сложите дека жените толку не почнале многу помалку да раѓаат деца. Господин вице-премиер за европски интеграции, добро е Македонија да оди кон Европската унија. Ама ако продолжи да оди волку бавно, ако продолжи да се враќа назад на секој чекор еден напред, 10 назад, ова ќе ни се случи. 400 и кусур илјади луѓе ја напуштија државата. И затоа денеска Македонија станува стара, уплашена држава, во која што шансите не за Европска унија, за пристоен живот, се непостоечки.